Нема Барди кој што се повреди на последниот тренинг во Скопје, го нема и Кири Ристевски од оние што реално може да направат промена во првиот тим на селекторот Игор Ангеловски. Добро е што Адемија надмина повредата и се надеваме може да биде оној вистинскиот тука е потребен на оваа репрезентација во средниот ред во однос на претходниот циклус се враќа и многу стандарден или втора алтернатива во нападот, но тоа е веќе избор на Вајс. На претходните два надпревара што завршија нерешено 1:1, Вајцата селектор дуел во 16-етникот Канкава, меѓутоа расистува Велковски. Деми, повторно Велковски, фаулиран е Пандев, стартот заткрил директно на нога, прв старт, па може би затоа нема веднаш жолт картон, да биде и на тој начин оптоварен. Пијашвили, крај топката, сепак Канкава, ниско, крај го. Какабадзе, центаршут, нема проблеми за Димитриевски. Премија, тука не сме да се дозволи грешка како што ја направи, и му отвора на Окријашвили простор. 3:4, Окријашвили се мести за удар. Димитри... Напред, Окријашвили, удар на Окријашвили на голот, ова е нешто конкретно. Окријашвили натаму, повратна, дојде до таа топка. Нема вратена топка за тоа што само да се отстрани. Алиоски центрира за Пандев, шут со глава! Брани Лорија! Окријашвили е по десната страна, центар шут на подалечната статива, ќе биде тоа корнер во офанзива. И натаму Алиоски по близката статива. Има можност да игра, да тргне во дрибник, оправи тоа! Остар центар шут на подалечната статива. Ние проигруваме кратко, Пандев, добар дрибник, негово Пандев од надворишта. Подршка ќе нема, Елмас, еден дрибник, втор дрибник. Се вратија клузиците, Алиоски е многу назад и таму натаму Елмас, убаво спуштено. Елмас има ли простор за шут, одлична акција, голема шанса, Пандев, еден гол! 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 Нема офсет гол! Ева акција! Тоа го варавме! Минијатура фудбалска мајсторија у 5 метри! Како на трени! Шева ја велат фудбалерите! Голчиште 1-0! Елград! Елмас, може да завршува! Елмас се мести, Елмас се! Па овде... Мирен Велковски, ја изнесе таа топка Велковски, натаму Велковски. Топка кон Несторовски му побегна, но и тоа повторно е во добра позиција. Попка за Гвилија, се мести за удар. Кашија, еве можност за Елиф Елмас, тргнува сам, пак бара простор, Елмас, дриблинг, еден, уште еден! Нема погодок. Келор дава знак. Окријашвили во нашиот блок. Сега тргнува и на дриблинг Стефан Ристовски. Еднаш го минава ова второ полувреме. Се обидува уште еднаш. Джани е сега. Долга топка. Димитријевски фаќа. Тука е. Нека нашата држава треба да ја чува на тие што ја водат. И едните, и другите, и третите, и четврти. Ова е голема победа за Македонија. Ова е победа за радост на душата. Е, да цитирам. Зборови од нашата поезија. Сега душата се радува за тоа што има зашто душа да е.